Добар ден! Денеска ќе имаме предмет македонски јазик. Одделение второ. Јас сум Нада Антовска од Основното училиште Андреја Савески Кичиш од Тетово. Наставната содржина која ќе ја обработуваме е текстот Верче и јаготките. Цели на часот. Учениците да се оспособат да читаат нов текст, да ја разберат содржината на текстот, да ги определат деловите на текстот, да определат време и место на дејствието во текстот, да опишуваат. Кое е првото овошје кое ни го подарува природата? Јаготките. Каква е нејзината форма? Формата на јаготките е во вид на конус. Која е нејзината боја? Бојата на јаготките е црвена. Каков е нејзиниот вкус? Вкусот на јаготките е сладок. Верче и јаготките. Сонцето почна посилно да грее. Мама излезе во дворот и рече на Верче: „Ајде, Верче, помогни ми да ги насадам јагодите.“ „Добро, мамо“, одговори Верче, но никако не може да ја најде лопатката. Мама сама ги насади јаготките. Раззелени тој дел од дворот. Листенцата од јаготките му се смеат на сонцето. Ги гледа мама и вели на Верче: „Ајде, Верче, навади ги јагодите.“ „Веднаш, мамо“, одговара Верче, но никако не може да ја пронајде кантичката. Почнаа црвените окца да ѕиркаат одпод листенцата. Ги гледа мама, па и вели на Верче: „Ајде, Верче, да береме јаготки.“ „Добро, мамо“, рече Верче и веднаш ја најде кошничката. Сега ќе поразговараме. Кога се садат и берат јагодите? Јагодите се садат и се берат во пролет. Каде мама ги посадила јагодите? Мама ги посадила јагодите во дворот. Што не можела Верче да пронајде? Верче не можела да ги пронајде ниту лопатката, ниту кантичката за полевање. Кога Верче ја послушала мајка си? Верче ја послушала мајка си кога јаготките поцрвенеле и ѝ помогнала во берењето. Сега во тетратките ќе ги напишеме деловите од текстот. Првиот дел. Мама сама ги насади јагодите во дворот. Вториот дел е: јагодите треба да се полеваат. Третиот дел е: Верче ги бере јагодите. Ова може да го искажеме и преку слика. За домашна работа ќе имате секој дел да го илустрирате, односно да го нацртате во вашите блокчиња по ликовно образование.